По повод 22 февруари, Светскиот ден на извидништвото, извидничкиот одред Ластовица од Кочани денеска организираше акција за одбележување на празникот. Членовите извидници на потекот од мостот кај Зебец па се до местото викано Бавчалук засадија 22 садници, кои го симболизираат денот на извидниците. Денес овде сме собрани да го одбележиме денот на извидниците, Светскиот ден на извидниците. Интересен ден нумеролошки, 22.2.2022. Ова е светски ден на извидниците, посебен ден за нас. Во главните постулати ние и во мисијата на извидничката програма имаме одржување на природата, сакањето на природата, затоа сме тука да одбележиме со засадување на неколку садници, символично. Благодариме на соработката со локалната самоуправа, на градоначалникот, што продолжува соработката и понатаму. Дечињата се во многу минимален број, инаку нашето членство брои над 150 деца. Денес дојдоа тука символично да не ги ослободуваме од настава. Имаме 30 дечиња тука моментално. Станува збор за 22 садници, значи символично да одбележиме датата и се надеваме дека натаму ќе засадуваме се повеќе и повеќе садници. Со ова кочанските извидници се вклучија во активностите за ревегетација на овој потек, за кој се очекува да прерасне во едно од најпосетуваните места за рекреација за кочанчани. Садниците се обезбедени од локалната самоуправа, а на настанот присуствуваше и градоначалникот Љупчо Папазов.